2025 завршува со бурен крипто пазар и неизвесност што не чека во 2026 година. По големите промени во текот на годината, прашањето е јасно: ќе следи нов пат или нов раст? Еден од главните поттикнувачи што може да го придвижи пазарот секако е регулативата во САД. Се очекуваат закони што ќе донесат поголема правна јасност за криптовалутите и би можеле да привлечат институционални инвеститори. Друг важен поттик е инвестирањето преку пензиски фондови. Ако им се дозволи да вложуваат дел од средствата во крипто, тоа може да внесе голем нов капитал на пазарот. И секако, евентуално намалување на каматните стапки би ја зголемила ликвидноста и би го направила ризичниот капитал поатрактивен, што историски е добро за криптовалутите. Како и секогаш, постојат и ризици. Техничките сигнали кај биткоин покажуваат слабост, а без нови позитивни вести, пазарот може да се движи бавно без јасна насока. Во 2026 година пазарот ќе се движи според тоа дали позитивните вести и мерки ќе го поттикнат растот или дали лошите економски и пазарни сигнали ќе предизвикаат пад.